Со средства во висина од 3 600 000 денари од буџетот на општина Кочани, на вкупна површина од 1300 метри квадратни, заврши изградбата на повеќенаменското игралиште во населбата Трајаново Трло во Кочани. Игралиштето е составено од терен за ракомет со заштитен појас од 1 метар, две игралишта за кошарка, односно четири места за баскет и игралиште за одбојка. Терените се осветлени со два столба со рефлектори за ноќно спортување. Подлогата е асфалтна во комбинација со бехатон и префабрикувани риголки. Општина Кочани и КП Водовод направија распоред на 40 школувани садници по обемот на локацијата, соопшти Александар Гицов, раководител на Одделението за урбанизам и заштита на животната средина во општина Кочани. Градежните зафати на овој проект ги изведе градежното претпријатие Бони Интер градба од Штип. Досега општина Кочани прилагоди, односно изгради повеќе наменски игралишта во дворот на Основното училиште Свети Кирил и Методи, потоа во населбите Валок, Усова Чешма, Оризари, а со поддршка на Агенцијата за млади и спорт и во населбата Текешински Лозја, во дворот на објектот Сончогледи на детската градинка Павлина Велјанова.